Јавното предпријатие Куманово газ аплицираше со 2 проекти на вториот владин повик од инструментот за капитални инвестиции во општините. Станува збор за изградба на гасоводна мрежа на улици во должина од 6,5 километри на повеќе локации во Куманово, информира директорот на јавното предпријатие Куманово газ Марко Митровски. Да, ние како предпријатие имавме апликација на 2 проекти, два различни проекти. Едниот во должина од 5800 метри, вториот проект е од 700 метри. Се работи за улици вкупно од 6500 метри на повеќе локации во општина Куманово. Тоа се до индустријска зона во населба Карпош, до основно училиште Толи Зордумис, улица Драган Стопаревич, дел од улица Тоде Думба, довршување на веќе почната гасификација на улица Вараждинска и Горно Милановачка, улица Авној, дел од Видој Смилевски бато, дел од улица Мирче Ацев, во вкупна должина, како што рековме, во 6,5 километри, и ако успееме да ги изведеме тие улици, вкупна должина за една година би било негде скоро 10 километри инвестиција, што до сега не се случило, што би било скоро дуплирање на веќе изградената дистрибутивна мрежа. Цената на гасот секој месец е променлива во зависност од набавката од нашите снабдувачи, меѓутоа се движи сега во летниот период околу 52 до 55 денари по нормален метар кубен. За почетокот на грејната сезона очекуваме цената да биде стабилна како и минатата година од 55 до 60 денари, меѓутоа цените на берзите се променливи секојдневно, останува да видиме што ќе се случува на светско ниво, така и кај нас. Ние официјални мерни станици немаме, ги следиме станиците што ги има поставено општина Куманово, кои покажа во последниве неколку години, основно како најзагаден дел од градот, во општата болница Куманово, која се загреваше на мазут, меѓутоа последниве 2 години се загрева на природен газ, и таа мерна станица за аерозагадување за ppm честички веќе оди во позитив. Општина Куманово на вториот повик аплицираше со вкупно 11 проекти во вкупна вредност од 814 милиони денари. На првиот повик беа одобрени проект за изградба на инфраструктура во индустријската зона Речица, реконструкција и изградба на атмосферска канализација на улицата Бајрам Шабани и проширување на гасоводната мрежа кон индустријските капацитети во Доброшане.